Давањето на салата расадник во владение на кисела вода од страна на државата. Повторно ја разбранува прилепската спортска јавност, која што со години ја моли државата да им обезбеди спортска сала. Двете сали, Универзална и Македонија, се затворени со години. Според јавното предпријатие за изградба и стопанисување со стамбен простор и со деловен простор, под чија надлежност е Универзална сала, таму не можело да се игра бидејќи имало проблем со терасата на една од трибините и требало тоа да се санира. Во тек било постапка за објавување на тендер за изработка на техничка документација, но еве со години овој проблем не се решава. Спортистите пак децидни дека проблемот според нив бил абсурден и дека можел да се реши со минимални средства. Ако од дома во една куќа скалата е пукната, не треба да ја затворите куќата, така и ова иди. Ако е напукнат еден балкон, ние затвораме цел спортски објект го затвораме. Така да ги повикувам пратениците, без разлика дали тоа се од власта или од опозицијата, да извршат притисок до владата на Република Македонија, бидејќи сите спортски објекти во градов се во собственост на владата на Република Македонија. Да се најди под хитно решение, оти ова ситуација веќе не е издржлива. Не ни беше дозволено да снимме во салата и да видиме точно за каков проблем станува збор, со образложение дека било небезбедно, што според спортистите е смешно. Од Општина Прилеп бараат побрзо отворање на салата. Останува да видиме од надлежните институции во периодот кој што следи, дали и кога ќе започне оваа санација на еден од најголемите спортски затворени објекти во Прилеп и конечно нашиот град да има достојна сала. Сала Македонија, која што нема технички прием веќе 20 години, е во владение на јавното предпријатие за стопанисување со спортски објекти. Од Агенцијата за млади и спорт бараат сите овие објекти под ова предпријатие да се попишат и тие кои што се големи и од национален интерес да останат во државна собственост, а помалите објекти да им се доделат на општините. Во покривање пак на долговите на објектите и на самото предпријатие кои што биле околу 7 милиони евра да помогнела владата. 55 или 60% долговите се на државни фирми, а и нели од камати. Неплатени придонеси и се останат. Да помогне државата во тој дел да се тоа среди, а другиот дел останато за кој е, ајде да кажам, 2,5 милиони главница, да еден или два објекти може би се продали и би се расчистил долг и тоа предпријатие би било на нула. Е сега, може да постои, може и да или да функционира со тие објекти кои би биле на национален интерес, може би не. Дали владата ќе има волја да ги придвижи работите од мртва точка или спортот ќе продолжи да замира во Прилеп, ќе покаже периодот кој следува.